Во најновото издание на регионалните вести ќе гледате. Членовите на фотогрупата Чкрап од Тетово ја реализираа годишната изложба на фотографии. Двочасовен концерт исполнет со маестралните изведби на триото Шербет, вистинско уживање за тетовската публика. Во Тетово се одржа вториот мастерс за сезоната 2022-2023 во организација на Македонската квиз асоциација. Изминатава сабота членовите на фотогрупата Чкрап од Тетово ја реализираа годишната изложба на фотографии. На изложбата може да се погледнат вкупно 37 фотографии од 13 членови. Фотогрупата Чкрап од Тетово изминатава сабота ја реализираше традиционалната годишна изложба на фотографии. Изложбата на фотографии е поставена во просториите на Музеот на Тетовски крај, а представени се вкупно 37 фотографии со различна тематика. Годинава на изложбата учествуваа 13 фотографи, од кои тројца се нови, истакна од фотоклубот Чкрап. Ние по 19 пат ја организираме нашата традиционална изложба на фотографии, значи фотогрупа Чкрап од Тетово реши оваа година, како минатата, на 19 ноември, кога е денот на ослободување Тетово, да ја поклони својата изложба на овој град. Па така, оваа година имаме 13 учесници, меѓу кои тројца се нови. Секоја година промовираме нови фотографи, нови членови на нашиот клуб и така годинава може да се пофалиме со нови млади учесници, ентузијасти, заљубени во фотографијата. Така, оваа година во просториите на Музеј на Тетовски крај имаме 37 фотографии. Вкупно, како што кажав, од 13 автори. Изложбата и овој пат не беше тематска, туку на неа се представени најразлични фотографии, кои се личен избор на членовите на фотографскиот клуб. Тоа што е карактеристично за фотогрупа Чкрап е тоа што секоја година нели прави годишна изложба на која што се представуваат фотографите со своите фотографии. Значи, идејата цела година, тоа што го работел авторот, да го избере најдоброто, на кое што е нели најгорд и да го презентира на годинишната изложба на фотогрупа Чкрап. Изложбата за посетителите ќе биде достапна во наредните неколку денови. На двочасовниот концерт исполнет со маестралните изведби на македонски патриотски песни, девојките од триото Шербет изминатава сабота приредија вистинско музичко уживање за тетовската публика, која ја исполни целата сала на Центарот за култура во Тетово. Со оглед на тоа што уште пред да започне концертот, сите карти се распродадени, очекуваме полна сала, позитивна енергија и мислам дека достојно за Тетово одбележување на 19 ноември, како и 6 години на постоење на Шербет. Преполната сала на Центарот за култура во Тетово, громогласните аплаузи и позитивната енергија која што публиката ја испрати, несумнено ги надмина очекувањата на девојките од Шербет. Двочасовниот концерт на триото Шербет уште долго ќе се памети раскажува, а имаше и зошто. Добро избраниот репертоар на македонски патриотски песни не наврати назад во минатото и не потсети како е да бидеме горди и своји на своето.
Драматизацијата пак на младите членови на летечката театарска трупа. Преку одличен хумор го најавија сплетот на македонски партизански песни, а во рамки на концертот публиката преку видео интервјуа на неколку наши сограѓани имаше можност да слушне за животот во градот Подчара пред многу години, но и како роденденот на тетово се прославувал во минатото. Девојките со огромна љубов кон родниот крај преку концертот не само што го прославија 6-тиот роден ден на Шербет, туку и достојно го одбележаа 19 ноември, денот на ослободување на Тетово, и докажа зошто се омилени кај тетовци. Па секако дека за еден изведувач е многу битна поддршката од публиката. Ние имаме една уникатна карактеристика, а тоа е што најчесто кога правиме концерти гледаме да комуницираме со публиката и немаме водител на концертот, значи ние се трудиме да има интеракција и помеѓу нас на бината и помеѓу нас и публиката. И секако дека е најголемо задоволството за уметникот тогаш кога ќе види задоволна својата публика. Во изминативе 6 години од формирање на групата Шербет, покрај бројните настапи, телевизиски гостувања, своји концерти, иако скромни, ќе речат дека сепак се горди на се што постигнале, а најмногу на нивниот албум со преработки на стари тетовски песни. Ние сме горди на секој наш концерт до сега што сме го направиле, а најгорди на нашиот албум преработка на стари тетовски песни Спомен. И додека девојките од Шербет ги сумираат нивните впечатоци и импресии од концертот изминатава сабота, на публиката и останува со нетрпение да очекува што ќе ни подготват следно. Во Тетово се одржа вториот мастерс за сезоната 2022-2023 во организација на Македонската квиз асоциација. Во организација на Македонската квиз асоциација вчера во просториите на Националната установа Музеј на Тетовски крај во Тетово беше одржан вториот мастерс за сезоната 2022-2023. Двоецот Жан Павлов, Бари и Сени се издвои на врвот со освоени 126 односно 123 поени, додека на третото место со стотка се најде Оливер Таневски. На настанот присуствуваат 19 надпреварувачи, кои решаваа прашања од повеќе области, односно 200 прашања поделени во 8 теми. Како и сите претходни мастерси, ово исто така има 8 теми. Прашањата се од најразличен карактер, од најразлична тежина, значи по градација се наредени, најпрво се полесни прашања за да може секој да ја извади поени, значи да нема нули, потоа доаѓаат се потешки прашања. Го правев подолго време, значи квизов, се надам дека сите учесници ќе имаат одлична забава. Мило ми е што сум тука во Тетово, значи прв пат да организираме нешто, еден мастерс надвор од Скопје, се надам дека ќе продолжи ова и ќе организираме мастерси низ поголем број на градови во државата. Членовите на Македонската квиз асоциација во изминативе 2 години од постоењето учествувале на повеќе квиз настани, со план за учество и наследни. Македонска квиз асоциација постои веќе 2 години. Целта е да се зајакне квиз културата и знаењето преку дружење и забава. До сега имаме учествувано на настани организирани од страна на Српска и Хрватска квиз асоциација, како и на светското првенство во квизинг, кој што се одржува секоја година во јуни. Лани 10 представници учествуваа на светското првенство и забележа извонредни резултати. Исто план не и за годинава да се учествува на светското. После нова година здравје се планира да почнеме со организација на паб квизови. Дали во Тетово, дали во Скопје ќе се види и накнадно ќе бидете известени. По одржувањето на вториот мастерс на највисокото место на државната ранглиста за тековната сезона се наоѓа Бари и Сени. На второто место е Жан Павлов, а по нив Оливер Таневски. Следуваат информациите од полицискиот билтен на СВР Тетово. Полициски службеници на СВР Тетово вчера на патот што ги поврзува тетовските села Стенче и Гургурница лишиле од слобода 30-годишникот Гостиварско Чегране затоа што при преглед извршен во акциска контрола му биле пронајдени ловечка пушка со 21 куршум калибар 12 мм за кој не поседувал дозвола, ремен за муниција и нож. Сето пронајдено му е одземено, а тој е задржан во полициската станица Тетово и по целосно документирање на случајот ќе му бидат изготвени соодветни поднесоци.
Вчера во Тетовско Сиричино лишени од слобода се двајца малолетници од Тетово, кои претходно противправно одзеле патничко моторно возило Volkswagen Golf со тетовски регистерски ознаки, кое било паркирано на улицата Борис Кидрич во Тетово, а со кое нешто подоцна предизвикале сообраќајна несреќа. Возилото е пронајдено и вратено му е на собственикот, а против малолетниците ќе следуваат соодветни поднесоци. Малолетничка од Тетово вчера во СВР Тетово пријавила дека претходниот ден физички била нападната од 18 годишен тетовец со кого претходно била во љубовна врска. Според пријавеното, таа влегла во неговото возило и двајцата заминале во угостителски објект, пошто на брзина излегле од објектот, а пријавениот повторно физички ја нападнал. Тетовецот сам се пријавил во полициската станица. Се расчистува и документира случајот и против него ќе следува поднесок. Ноќеска 40 годишна жителка на Тетово во СВР Тетово пријавила дека вечерта околу 23 часот на улица Маршал Тито во Тетово била нападната од кучиња скитници и бегајќи паднала, при што се здобила со тешки телесни повреди. Инаку изминатиот викенд од 21 до 3 часот на поширокото полошко подрачје била спроведена акциска контрола на возачи, дали и колку од нив ги управуваат возилата под дејство на алкохол. При контролата откриени и санкционирани биле вкупно 14 возачи кои управувале под дејство на алкохол, а кои веднаш биле исклучени од сообраќај и на кои им се изготвени соодветни поднесоци. Секторот за внатрешни работи Тетово започнува со нов проект преку кој учениците ќе се едуцираат што значи говор на омраза и како да се превенира. Денеска на поширокото гостиварско подрачје започна превентивно-едукативниот проект Стоп на говорот на омраза, чиј носител е Одсекот за превенција во секторот за внатрешни работи Тетово, во координација и соработка со ОПСЕ. Со овој проект, кој ќе се реализира и на Тетовското подрачје, ќе бидат опфатени над 3200 ученици од втора година, кои следат настава на македонски, албански и турски јазик во вкупно 13 средни училишта на подрачјето, а се планира да трае до крајот на овој месец. На посебни часови, стручно обучени полициски службеници поблиску ќе ги запознаат учениците што представува говорот на омраза, како да се препозна и како да се превенира истиот, не само на училиште, туку и во нивното слободно време, на социјалните мрежи и секаде каде што ќе се појави во неговиот основен вид и со неговите општествено негативни карактеристики и крајни последици. На учениците исто така ќе им биде објаснето како да се воздржат и надминат сите предрасуди и стереотипи во кои е содржан ваков говор, да не се потикнува истиот, нетолеранцијата, дискриминацијата и другите форми на девијантно однесување на младите, а кои во крајна линија неретко можат да бидат причина и за врсничко насилство во училиштата и надвор од нив. На учениците исто така ќе им биде поделен и соодветен едукативен материјал. Се одржа 19-тото издание на меѓународниот карате турнир Тетово Опен. Во организација на карате клубот Фати од Тетово вчера се одржа 19-тото издание на меѓународниот турнир во карате Тетово Опен. На турнирот настапија околу 400 каратисти од Македонија, Албанија, Србија, Косово, Црна Гора и Бугарија. Тетово Опен е традиционален и престижен меѓународен турнир низ кого поминале голем број на врвни спортисти од Македонија, а и од странство и го трасирале патот до висините на светското карате. Организаторот карате клуб Фати, предводен од тренерската легенда и директорот на репрезентација Армин Хусеини, во сите овие години постигнува многу резултати со кои што се гордеева Карате Федерацијата на Македонија. Резултати како што се петкратен европски првак, 2 сениорски медали, медитерански, балкански и низа национални одличија и мината како што се наберат ја купи Доан Османи го потврдува дека Фати е еден од нашите најуспешни клубови. Турнирот се одржуваше во спортската сала на Средното стручно училиште Никола Штеин во Тетово.
Со временската прогноза ги завршуваме регионалните вести. Пријатно!